Статусот на околу 180 стечајци од Штип се уште виси на конец. Чекаат измените на законот за стечајци да помине во собрание, за да знаат дали и понатаму ќе останат надвор од игра за пари од државата. Со предходниот закон добија негативни решенија во кои се тврди дека самоволно ја напуштиле работата по приватизацијата на фирмите. Тие негираат, тврдат дека били изманипулирани. Доби негативно решение и жалба поднесе, немам ни одговор. И не знам што да правам. Има еден печат само. Нисам работил ни саат, тај печат не испетало. Гледа каква е криминална држава. Еден месец ме пријавил, на први, на 31 ме одјавил. А тука пишал дека 6 месеци и 15 дена сам работил. И тука ли увале држава да имам ја поверење? А рече ја дека ќе добијат сите, нема везде дека сме работили. Од Сдруженијето УНИД велат дека чекаат да поминат измените во собранието. Имаат надеж дека ќе се реши статусот и на овие стечајци. У собранијска процедура ќе биде там до 25-ти, после 25-ти ќе излезе у службен вестник, после службен вестник ќе ги информираме кога да се пријават да поднесат поново барање. Голем дел од фирмите каде работеле стечајците сега не постојат. Тоа го отежнува процесот на собирање на документацијата. Инаку во Штип со досегашните измени на законот, паричен надомест добиваат 270 стечајци.